Еве, направив еден список и директно ќе го посочам кој треба да апсат и кои се највиновни, а се верувам дека сите ќе се согласите со мене. Е, прво ќе почнам јавното обвинителство. Господинот Коцевски, кој ќе го апси тој внатре што се нарекува јавен обвинител. Пред него Љубомир Јовевски, пред него бил Марко Зрлевски. Еве Министерство за внатрешни работи. Панче Тошковски. Од кога Панче Тошковски, кој што не убедуваше дека имало големи криминали, од 28.1.2024 година до 26.5.2024, па некој бал пред до сега. Кај се началниците што ги постави? Дали се приведени началниците што си ги постави неговата структура за да се борат, како што не убедуваше, многу голем криминал бил? Дали тие началници кои што се директно одговорни како и него, дали се во затвор? Дали се приведени? Дали се институционализирани во оваа партиска институција? Пред него кој беше? Оливер Спасовски. Дали е приведен Оливер Спасовски? Не е приведен, луѓе. Дали е приведен Наке Чулев? Дали е приведен Агим Нехиу, Митко Чавков, Гордана Јанкуловска? Дали се уапсени? Не. Министерство за економија. Легализирана дивоградбата од 99 година со намена за објект за легална индустрија без извршена пренамена за угостителски објект со дозвола издадена од Министерството. Бесар Дурмиши, Влен Бес, Дритон Кучи, ДУИ, Беким Незири, ДУИ, не знам дали некој уопште има уапсен од овие. Валјон Сарачини, ДУИ, Државен пазарен инспекторат, Владко Стојковски, ВМРО-ДПМНЕ, Горан Трајковски, СДСМ, Анета Симовска Димевска, СДСМ, Стојко Пауновски, Исен Шабани, Виктор Дермиџиев, Кирил Миновски, Елизабета Ченгаровска. Ги читам од сега па наназад. Тоа се тие директори на Државен пазарен инспекторат. Дирекција за заштита и спасување. Џеват Селмани, Влен, дали е уапсен? Дали е Беким Максути, ДУИ, уапсен? Дали Аднан Џаферовски од СДСМ? Градоначалниците на Кочани не ги зборам, ги знаеме сите. Љупчо Попазов, полтрон ВМРОвски кој што си ја стави неговата фамилија и си го наруши угледот на фамилијата. Еве, со вакви луѓе сега ќе се бориме. Со вакви мизерии ќе се бориме од луѓе. Николчо Илиев, Ратко Димитровски. Не знаеле за тоа што се случува?